2023, значи дека ќе имаме двојно повеќе награди, двојно повеќе паника, нормално. Меѓутоа, пред да ви ги представам кој се денеска се пласираше во осмото мало полуфинале, прво да видиме што се случи во вчерашната Гранд Паника. Како пара, како први осми мали полуфиналисти ги имаме Ивана и Ирена. Здраво, женски. Здраво. Здраво. Познати по тоа што се нарекувавте меѓу себе Бакс и Баче, така беше? Да. Да. Затоа што викавте дека сте баксузи, меѓутоа не испадна баш дека сте баксузи. И двете бевте, сте биле во Будимпешта на Формула 1. А ова морам само те прашам, не те прашав минатиот пат, најмногу мразиш птици, зошто? Да, не знам, од Птици филмот. Од Хичкок? И, да, и од една книга на Едгар Алан По, Патувањето, не знам точно кој беше, и така беше многу одвратна и така, Ако ти имам падне фобија. Тема птици, што ќе правиме? А, не. Напушташ студио? Не. Не? Не, не сум до толку сега. Добро, само уште да прашам како стигнавте, значи, до Гранд Паника, бидејќи сега сме поопуштени. Целата процедура, опишете ми ја. Е, па така, купивме четири пакетчиња од Гранд Кафе и тетка ми зема, исече од весникот, ни го даде, го пополнивме и ги пративме. Така по три-четири недели, мислам дека. А, добро. И се израдувавте кога ви се јавивме? Да. Супер. Ваши прогнози за денеска, женски? Ќе победат женските? Да. Сеедно. Да, да. Добро. Кажете, кажете, да, да, да ги уплашите машките. Поделени сме, значи, денеска, женски против машки, тоа ни се Штерио и Перо. Здраво, вие се нарековте, вашата екипа нарековте Cool and the Gang и доста кул стигнавте во полуфиналето. Вашите прогнози? Забава пред се. Забава пред се и награди пред се, уште повеќе пред забавата, така? Ќе видиме на крај, ќе се види после. Нема да попуштате, бидејќи имате женски противнички? Па може малку фора да дадеме. Малку фора. Добро. По 2 поена, да кажем. 2 поена, толку значи. Важно, спремни сме, може да почнеме. Да. Ајде. Ирена и Ивана, започнуваме со вас. Ајде, женски, да отпочнеме. Бевте многу храбри минатиот пат, веднаш со пантомима почнавте. Ајде, видиме сега што ќе направите. Ајде, три. Поле број 3 вели Ирена, а зад полето број 3 се крие темата Драчево. Спонзор е Милница Кадино, доделуваат вечера во ресторан Орач во вредност од 1500 денари, каде што може да ги испробате специјалитетите од моето брашно. За Драчево, за што е? За, мислам, за асоциација. Добро, имате 30 секунди, започнуваме сега. Она не лук? Кромит. Купуваш Бунјаковец? Пазар. Матка? Очите. Весело? Ново? 52 помало за 11? 40. 41. Дале. Шо е тоа, Капиштец, Влашица? Населба, општина. Дале. Брза помош? На првата буква. Не знам. Дале. ПТТ? Пошта, телефон, телеграф. Добро. Како тргнавте, мислев и награда ќе земете од Кадино, ама после малце се изблокиравте на весело село, веќе го кажа, така, затоа ти го поништивме. Село. Така беше, да. Не, ама ја рекол весело. Да, да, па село има внатре во зборот. Да, добро, целиот збор, фактички. Добро, немој се љутите, немојте со негативна енергија, никако, напротив, насмеани. И онака сум среќна женски што има, немој се и вие да ми се љутите тука. Перо и Штерио сега се на ред. Ајде видиме машките што ќе направат. Се освен поле број 3 ви на располагање. Четири. Поле број 4, а темата за полето број 4 е пружина. Спонзор е Синалко, кој што нели работат по германска лиценца. Пружина, асоцијација или пантомима? Асоцијација. Асоцијација, 30 секунди, започнуваме веднаш. Пружина или? Федер? Пишуваш шо? Не е молив туку? Пенкало? Не е растегнат туку на оваа буква? Собрана? Оптегната? Добро. На колите. Амортизер? Има, добро. Од она најхромиран. Челик? Каква е, значи? Челична? Не е пластична, него е? Метална? На оваа буква? Внатрешни и надворешни какви имаш на колата? Гуми? Значи каква? Гумена пружина? Добро. Многу силна, цврста или? Јака? Радовиш? Добро. И што погодивме таму на Спирала? Ништо, се, да, супер, ама да ве скратам, за да не ви биде толку многу криво, за еден поен ќе да добиете наградата Синалко. Добро, битно дека се заканивте за почеток. Женските се повторно на ред, пантомима се уште никој нема одиграно. Немој да ја оставате за крај. Ајде да видиме шесте полиња за женските, поточно четирите што останаа. Поле број? 5. Поле број 5 за Ивана, а темата е имот. Спонзор е Кенди, доделуваат витамини, минерали од Суправит. Асоцијации веднаш се кажа, 30 секунди, започнуваме веднаш. По пат што го добиваш, каков е тој? Пилешки? Дали? Понатаму. Не е продажен? Куповен. Ти за себе кога го зимаш? Купувам. Не, понатаму. Го даваш под? Наем, кирија. Нова буква. Хипотека. Не е понатаму. Со заруби каков е тој? Коцкарски. Каков е кога ќе го изгубиш? Продаден. Не, дај. Немал? Голем. Леле, ништо не направивме женски. Подобро пантомимата барем ќе откачевте. А супер, сите обично покажуваат за Х вака, ти со двете раце, букви се тоа не е буква. А тоа што те збуни со пилешки беше стекнат. Сакаше да ти текне стек, па стекнат имот, ама малце се изгуби најверојатно. Не се секирајте, почеток е, ништо нема да значи. Сега Штерио на ред, веќе дише длабоко Штерио, те слушам 30 секунди како дишеш. Ако може шесте полиња, поточно трите што остана, да ги видиш Штерио, си одбере едно бројче, да видиме што тема ќе ни падне. 1. Поле број 1, темата. Како така однапред? Асоцијација за темата ритам, спонзор е Здравје Радово, доделуваат пакет производи. Имате 30 секунди, започнуваме сега. Знак? Математика? Не е минус? Икс. Не е минус? Плус. Ритам? Јак, брз. Не, на Не знам, темпо. Понатаму. Животен? Животен. Група има една. Ритам. Каков? Ритмичен. Понатак. Понатаму. Тренд, манекени. Моден, моден е добро. Не е спор? Брз. Врз, умирање? На живо. На живење. На живење. Се успоривме малку некако со поениве, пантомима остана и за едните и за другите. Ирина, ти си на ред за пантомима. Ти се темни веќе пред очи или немаш ти страв? Не. Па женските се храбри, немаш да се плашат од една обична пантомима, без везе. Значи, да видиме кои полиња ни остана. 2 и 6 за Ирена. 6. Полето број 6 за пантомима, темата ни е тенка. Тенка. Овој пат не играте за награда, туку за џокер, кој што ќе ви треба за главната награда, тенка. Што ме гледаш така? Не ти одговара, не ти се свиѓа. Пантомима, тенка, 30 секунди, започнуваме сега. Спирала, не знам. Стап, прачка. Стега. Даље. Даље. Слаба, слаб. Половина. Ви. Не знам. Даље. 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 Што беше тоа? Што се љутиш сега на поимите, па кога си оставивте за крај? Некако ми. Како ја објасни слаба, не ми е јасно. Е, па. Со лак, што значеше тоа? Добро? И? С? И? И лакот. Да. А, браво, женски. Уходани, увежбани, супер, паметни цури, така треба. Пантомима остана и за Перо и за Штерио, и тоа Перо ти си на ред, така? Да. И ти исто така многу ја сакаш пантомимата, претпоставувам. Ја обожуваш, нели? Да. Ја сонуваш ноќе. Е, па еве ти тема за пантомима, пастрмка, ќе пливаш сега. Спонзор е Благо Ѓоре, доделуваат пакет производи, пастрмка, 30 секунди, пантомима, започнуваме сега. Голема, на тава, за јадење, пржена, печена, охридска. Понатаму. Грешка да нема. Калифорниска, мавровска. Калифорниска. Награда! Прстен. Понатаму. Не. Ете, бидејќи беше грешка, ви го уважив, мислам дека сте го погодиле. Благодарам. Речена пишуваше, Речна се мислеше, бидејќи наша грешка, ви го дававме, значи, поенот и си добивте награда од Благо Ѓорев. Со пет освоени поени, бидејќи игравте пантомима. И пред да одиме со телефонски најавувања, со асоцијации по телефон, прво да ги видиме поените. Женските имаат освоено 8, машките имаат освоено 15 поени и сега треба да се јавиме кај третите членови од екипите. Колку што се сеќавам, третиот член од екипата беше Никола, братот на Ивана, така, кој што се презива Поповски, така. Никола Поповски, дали го имаме веќе на линија? Да, да, тука сум. Никола, здраво, знаеш дека те вклучивме во осмото мало полуфинале. Да, да. И треба многу твоја помош. Многу? Многу. Многу, многу. Не ти кажам колку многу, уште повеќе паника ќе те фати. Сконцентрирај се, ако може 10 поени да освоиш, супер би било. Добро. Јас ќе ти кажам темата, после тоа имате 30 секунди. Темата за Никола е пари. Добро. Јасна е темава, сите ја знаеме. Кој ќе објаснува? Јас. Ирена ќе ти објаснува, имате 30 секунди, започнуваме сега. Кај уплаќаш, комерцијална? Банка. Железни? Монети. На скршената буква. Така ја викат. Дај. Тие хартиени? Комерцијална, продолжи го. Банкноти. Во машина? Какви се? Перење. Перени. На мојата буква ставија претходно. Испрани. Добро. На саат мериш? Време. Лажни? Фалсификувани. Добро. Ево се. Добро, Никола, биди некаде покрај телефонот, ќе ти се јавиме подоцна повторно. А само потсетете не кој беше Ѓорги, беше вашиот трет член и кој беше, што беше, што работеше Ѓорги? Мој колега, работиме во Министерство за одбрана, поточно на аеродром Петровец. На аеродром Петровец, добро. Значи, Ѓорги, дали го имаме веќе на линија? Ало? Ѓорги, здраво. Искра тука од Гранд Паника. Да. Денеска е осмото мало полуфинале. Да. Што значи, сконцентрирај се, сериозна е работава. Јас ќе ти ја кажам темата, после тоа имате 30 секунди и ќе видиме кој ќе објаснува. Да видиме прво темата. Пари. Пари. Ѓорги, ме разбра, пари, да. Ти е темата. Перо ќе ти објаснува, имате 30 секунди, започнуваат сега. Кај ги држиш? Во новчаник. Македонски. Портмоне. Не, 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 продолжи ја темата и кај ги држиш? Понатаму. Понатака. Не се државни, него? Наши. Не, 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 понатака. Не се вистински? Лажни. Не се крупни? Ситни. Имам, обратно? Немам. Не се чисти, него македонски? Прљави. Не, македонски. Не се чисти, туку? Нечисти. Понатака. Штампани? Не. Добро, валкани беше, а Ѓорги, портмоне, што е еден македонски збор, што да ти кажам? Ти викаш македонски портмоне, како од ракав го истресе. Да видиме сега кој ќе игра за главната награда. Тоа е парот Б, бидејќи имате 18 поени, а главната награда, само да ви кажам дека ви ја доделува Акрон. Да видам рацете кој ќе ги спрема? Перо. Перо, ти си тој. Само да те мотивирам и да ти кажам дека Акрон доделуваат вредносен бон од 150 евра. Џокер за жал немате, значи ќе треба се потрудите, а јас да ти ги кажам само темите. Драчево, пружина, имот, ритам, тенка и пастрмка. Добро. 60 секунди започнуваат сега. Има една песна, добро, тема една која ти реков, спор, брз она во музиката. Ритам? Добро. Не е слаб. Силен, јак. Добро. Кажи нешто, некоја, овај, показна заменка. Овој ритам е јак. Така. Е, сега со федерите темата. Кажи како се вика на македонски убаво. Пружина. Добро. Катник. За? Сега ова е не е автомобил, него поголем од автомобил. Автобус? Не, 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 уште товари. Камион. Ајде, кажи се. Пружина за камион. Е, и една песна од Кочо Рацин. Почетокот на она, знаеш кога. Ленка. Е, кажи како почнува? Од кога Ленка? Не, не. Така, ама Да. Ама малку поинаку. Ништо, немавме време. Ако да ѕирнеме уште кои беа другите поими, да знаеме дали сме биле блиску или далеку. Да. Може да ги ѕирнеме или да не ги ѕиркаме. Еве ги. Овој ритам е јак. Пружина за камион, тие ги погодивте, остави Ленка, кошула тенка ленена. До Драчево со 41 и 51, сиромавиот нема имот и варена пастрмка, се со темите, нели, поврзани, Да, да. Меѓутоа немавме време. За жал немавме ни џокер. Да. Тоа беше најверојатно проблемот. Добро, сега одиме со вториот дел од Кампаника. Што не ве слушам, паднавте со духот. Немој, мала е разликата, 6 поени, ништо не се. Малку ми се спие. А ви се спие? А, нема такви финти. Ќе ви давам кафенце и нема да ви се спие. Шесте полиња да ги видиме, да ве разбудиме малку. Почни веднаш со пантомима, ќе видиш како нема да се спие. Ајде, поле број? 5. Поле број 5 за пантомима. Навивачки групи, спонзор е Голдма, ќе доделуваат многу убава награда, сребрен и златен накит. Навивачки групи, само кажи ми што ќе играш. Асоцијација. Асоцијација, започнуваме сега. Гоце Делчев? Не, да, ја, ајде, нема врска. Прилепчани? Не знам како ги викам. Шимпазо? Мајмуни. Дајле, ој, знаев. Скопје Вардар? Комити. Италијанските? За Шумахер, за сите, како ги викаат италијански навивачи? Не знам. На оваа буква. На Т. Да. Не ми доаѓа. Дајле. Дајле? О, овие беа од некој, од, мислам дека, нема врска, да. Леле, колку зборови употреби, не употреби. О, овие беа, не знам, некој од овие шверцери беа. Шверцери, леле, колку се уплаши, како тече, не знам, не ми текнува. Како тифози беа тие. Добро, дека кај ќе ти текну тој момент? Ќе се утепам, вика. А минатиот пат кога бев со Гранд Паника баш кажуваше дека за италијанските тимови, нели, навиваш. Да. Да. Не ме се секира и ичи, на нив ќе им падне некоја женска тема, па ќе видам што ќе прават. Се игла и конец некоја тема. Така, ако може, ве молам. Да видиме, значи, кои пет полиња остана. Перо и Штерио се на ред. 4. Поле број 4 ни ја крие темата. Женски хулахопки некој. Маријан. Нека си ѕирне како му го пишува, се ќе му стане јасно. Спонзор е Yellow Taxi, доделуваат вредностен бон од 1500 денари. Имате 30 секунди, претпоставувам. Асоцијација. Асоцијација, почнуваме. Судииве браќава што се ракометни, двајцава? Нечевски. Не. Не, презимето? Да. Нечевски. Маријан е Со првата е самогласка. Начевски. Градски во парк? Парк, стадион, стадион. Понатаму. Како се презива од Крушево, пејачов? Не Тоше? Маријан Стојановски. Маријан што е? Пејач. Па, Крушевчанец, Крушево. Маријан, име. Не, многу ми се свиѓа, Гранд Паника, кажуваш работи што никош не би ги кажал. Вика во парк, ти викаш парк. Да. Си го повтори. Ама не и сега она што А и Мац сакаше да кажеш Маријан, ама знаеш дека ќе кажеш првите две букви. А и повеќе идев на пантомима, му објаснувам. Да. Име што е, па пејаче, ќе се закара. Е, добро. Тука. Да. Женски, вие сте на ред. Ајде да ги видиме шесте полиња за нив. Тифозите уште на нив не излегуваат од глава. Заборави ги, ништо ќе те блокираат ако мислиш на нив. Поле број 3, а темата е бои. Спонзор се месарниците Римес, доделуваат пакет од сувомесни и месни производи. Асоцијација или пантомима? Асоцијација. Асоцијација, започнуваме сега. Не е лесен? Тежок. Не е девојче? Момче. Се возиш во ескалатор или имаш во зграда ти што не работи? Лифт. Воена на втората буква? Бој, Нема веза, тоа ти е темата. Не, понатаму. Понатаму. Клуни? Глумецот Клуни, како се вика? Џорџ. Имир? Војна. Не е најден? Изгубен, загубен. Добро. Понатаму. И кога е целиот црвен, извини, што ти тече? Крвав. Добро. Мислам дека не стигна за жал. Крвав ми, добро бевте, браво, женски. Џорџ, мислам дека си мислеше на друг Џорџ, ама си го кажа. Клуни, ти гали, нема врска, твое право, како сакаш ќе си го објаснуваш. Перо и Штерио се сега на ред. Перјо поточно, да ги видиме шесте полиња, односно трите што останаа и валјда некој со пантомима нешто ќе направи денес или немате намера. Еден, два или шест? Еден. Поле број 1, зад полето број 1 се крие темата информации. Спонзор е Бамбус Оаза, доделуваат пакет производи, информации и да не прашувам. Асоцијација, да. Така, 30 секунди, започнуваме сега. Не се криви? Прави. Читаш во 8, чуема на Вести? Не се лажни туку? Вистински? Не се долги? Кратки? Понатака? Не се ноќни? Дневни? Седиш на канцелариско? Биро? МИА шо е? Агенција? Какви се, значи? Информативна агенција? Не, не, добро. Македонска? Што е МИА? Добро рече. Понатака. Агенција. Не се прави? Криви? Не, не се вистински? Криви. Лажни. Лажни, добро, во моментот. Да знам, паника си е паника. Пантомима остана. Да, да, да. Ирена е на ред за пантомимата. Да видиме кои две полиња ни остана, кои две теми, значи, ни се на располагање, два или шест. Поле број 2, темата за пантомима за женските е антена. Антена. Спонзор ви е Контакт клубот, кој што доделува припејд картичка во вредност од 1500 денари. Антена, пантомима, сконцентрирај се, имате 30 секунди, почнуваме сега. Пет. Дале. Сателитска. Сателит. Светлосна. Сијалица, столна лампа, не знам. Дале. Дале. Сателитска. Странска? Дале. За? Два, за двајца, за два, за две. За два, за што? За втора. За втора. Не беше лесно. Меѓутоа, верувам дека и вашето нема да биде лесно, бидејќи на крај си го оставате. Да го видиме последното поле за Штерио, кој што се подлабоко и подлабоко дише. Да го видиме последното, значи, поле, да видиме која е темата, да не ги мачат луѓето, да ми ја дадеме темата. Поле број 6, темата за пантомима е Дарко Панчев. Спонзор е салонот за убавина Калиста, доделуваат третмани по желба. Дарко Панчев за пантомима, смееш да стануваш, да шеташ, да шутираш, да трчаш, што сакаш. Фудбал еден само да не. 30 секунди започнуваат сега. Фудбалер. Боја? Црвена, црвена, бела. Црвена, црна. Интер? Боја. Црвена. Понатака, понатака. Понатака. Златна копачка. Змија. Понатака, понатака. Фудбалер. Интер, Вардар. Црвена ѕвезда. Златен прстен. Е, кај ти текна сега Црвена ѕвезда? Првото беше Црвена ѕвезда, требаше да го кажеш. Сви си кажа црвено, црно, бели се нареди и секој беше Маја, Маја Гроздановска Панчева, тогаш ја кажа Црвена ѕвезда. Тогаш му текна, изгледа, отпосле. Добро, пред да одиме повторно со телефонските јавувања, да ги видиме поените, како стоиме сега. Поблиску сме, да, парот А има 10, парот Б 12. Што се чудиш, дече? Нешто се чудиш, после ќе видиме. Не, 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 12 си има. Како и да е, ние сега одиме со телефонските јавувања. Никола, третиот член од екипата А, дали го имаме веќе на линија? Никола Поповски. Никола, значи, 10 поена ни се многу потребни. Да. Важи максимум да го постигнеш сега. Овој пат Ирена ќе ти објаснува, само да ја видиме темата. Јас сум. Или Ивана? Не, овој пат сестрата ќе ти објаснува. Почнува на Ре. А темата ти е почнува на Ре. Добро. Р Е, сестрата ти објаснува, 30 секунди, почнуваме сега. Што вози макинен? Како? Макинен што вози? До, после што следи нотата? Ре. Понатаму. Чекаш во? Како? Чекаш во? Не знам дали. Добро. Коректор? Понатаму. Какво кафе продава брзи? Рефус. Понатаму. И оноа за сирење ситно што го прави? И околу стомак? Ремен. Ох, штета. Чекаш во ред. Изгледа изуми малце темата, па ќе му текнеше. Добро, вашиот трет член, само уште нешто, значи, да повториме, додека го вртиме, беше Ѓорѓи, кој што работи, значи, во Министерството за одбрана и тоа на аеродром. Беше така? Ѓорѓи, дали го добивме веќе во меѓувреме Ѓорѓи? Ѓорѓи, дали се слушаме? Ало? Ало? Добро, викај погласно, те молам. Добро. Ете така. За последен пат денеска ти се јавуваме, знаеш веќе што треба да правиш, искусен си. Јас ќе ти кажам темата и да те израдувам дека добро стоите. После тоа имате 30 секунди, овој пат Штерио објаснува? Да. Добро. Темата, значи, ако може да ја видиме за Ѓорѓи и за Штерио, поточно за екипата Б, за Kool and the Gang, е: почнува на Р. Дали разбра? На Р е. Ре. Ре. Добро. 30 секунди започнуваат сега. Не е поточе? Река. Странска група? Понатаму. Понатаму. Коренче едно? Рен. Да. Понатаму. Светски во трчање на 100 метра? Рекорд. Смрдеа? Реа. Во шпорет? Во рерна. Роналд? Реган. Награда! Награда, тоа значи дека добивте џокер. Браво, Ѓорѓи, ви обезбеди џокер, кој што ќе ви треба за главната награда, бидејќи очигледно дека вие ќе играте. Сепак да ги видиме ние, значи, поените, пред да играат за главната награда, да, имате 17 поени. Џокер, не заборавајте и не заборавајте дека наградата ви ја доделува Медиа Шопс. Значи, екипа Б, кој да видам ќе објаснува? Јас. Добро, Штерио, знаеш што рацете што треба да правиш. Да. Само да ти кажам дека Медиа Шоп за денеска за вас има спремено фритеза Северин и Ѓорѓи ви обезбеди џокер. Е, не ви се наградите доле, благо Ѓоре што имате џокерот тука да те потсетува и те ти ја и фритезата што треба да ја добиеш, а јас само ќе ти ги кажам шесте теми, тоа ти се: набивачки групи, Маријан, бои, информации, антена и Дарко Панчев. 60 секунди започнуваат сега. Не војна. Мир. Темата што беше? Битка, бој. Членувај го. Бојот на Косово. Не. Стартува. Почнува. Напред, катник. Бојот започнува. Без тоа последната. Бојот започна. Долу. Бојот започна долу, горе. Тоше Проевски од каде е? Крушево. Џокер. Не е мајка? Татко. Врз? Татко на? Жена му на Дарко? Татко на Маја. Еј, уствари не е. Ќерка му, како се вика? На Дарко. Да. Ајде. Татко на, сега Татко на презимето? Не, асоцира ми нешто. Па, шо, кажи го презимето. На Панчева. Надица. Не го знаеш, толку не го знаеш. Како рече, еј, ќерка му не игра фудбал, од кај да ја знае? Малечка е уште, Надица. Ајде да ги цениме уште што ни остана. Добро, ова го погодивте лесно, бојот започна горе Крушево, а тука си го искористивте џокерот, да, татко на Надица Панчева, тука заглавивте. Маријан е далматинско име, добро. Мрдни ја малку лево, антената беше тоа. И информацијата е освоивме награда, меѓутоа штета не ја освоивте наградата. Добро, ако може сега да ги ѕирнеме со поените како стоиме, за да видиме кој победи денес, кој ќе игра утре во осмото мало финале. Тоа е парот Б, бидејќи имате освоено 35 поени, поточно екипата Б, заедно со Ѓорѓи. Женски, мене ми е многу жал што нема утре да играте во финалето. Ме оставате само со машки. Како и да, сега јас ќе морам да ве замолам сите да го напуштате студиото, бидејќи ги пречекуваме другите мали полуфиналисти.